My left stroke just went viral. Здраво, другари, ние дојдовме у Грзга. Ракис. Ракис, курас, скулес, јас, коњи тука. Дојдовме у Скурас кампо да го видиме, да го истражиме малку како е. Малку е чудно, пошто уште не е ништо средено и кончињата ги нема. Стварно сакаме коњи да јаваме. Може ќе се мењаме, ако коњите се изморат, на пример, ние да ги јаваме нив, после они нас. Идеме јаваш. Сериозно? Сега идеме малку да го истражиме кампов. Се радуваме што дојдовме у Грција. Убаво е времето. Плаво е небото, не е плаво небото, туку така се одбиваат боите и тоа го прави ние да го гледаме небото плаво. Прочитајте малку и едуцирајте се. Дали тоа е стварно што го кажа? Па мислам. Ја тука ќе играм баскет. Има баскет, топка да играме баскет. Сакаме да играме баскет. Стев сака да игра фудбал. Жал ми е, никој друг не ќе фудбал да игра, само ти сакаш фудбал. Сериозно, има вакво за атлетика? Да, иначе моментално сме, да, атлетика. Моментално сме у спорт центарот. Тука се дешаваат сите спортови. Дојдете, спортувате, во здраво тело, здрав дух. Ама ја не спортувам пошто не верувам у духови. Поштено! Еве ми го. И што, сега треба да трчам на онаму? Да трчам на онаму. Ало, такси Грекос? Ај од почеток на патека до крај на патека една кола, ако може. За колку време? Ај, ќе одам пешки. Ќе одам пешки, добро, фала. Фали, фала, фала, фала. Не, не, кола не, не. Немаат кола. И има вакво! Како да влезам од тука? Не знам како се влага. Beach soccer. Тако звано фудбална плажа. Ова не е плажа, ова е обичен песок, што неверојатно уште треба сега да се средува, затоа што уште е април, нели, на камп ќе идеме на лето. И што е ова кросфит? Што е тоа кросфит? Кегли, па после склекови, па вака цел круг вежби. Значи разгибавање. Разгибавање у круг. А што се оние рампите онаму? Тоа ти е Forest Arena. Е, војнички вежби. Ја кога бев во војска, сега ќе ви кажам што правевме. Има некој да ми спојла нешто за војска, што се дешавало, јас стварно не знам што се дешавало во војска. Е, гледаш, ето важа ГН. И што се прави тука сега? Тука ги ставаш нозете и јажи. И се движиш меѓу овие. А, кај се јажињето, сакам јаж. Да, бе, ништо за нас, после таму ќе става, не е фер. Е, ја тука сакам да се качам ново. Шо при бомба, бе? Абе, бомба ти е војник, бе. Дој, бе, Стевче, ние ќе се качиме на тронот. О, вака се спушташ. А, јас тоа нема да го направам. Затоа што, да, не сум стрипер. Еве имате шипки за стриптизети. Пожарникарски. Само побрзо би им било на пожарникарите да се симињаат по скали, ама ајде. Или лифтови, бе, брат, нешто. Не, сигурно има побрз метод од ова да се утепаат. Брат, може да се убијат. Ја ќе пробам да го пребродам мојот страв. Дали? Да бидам стриптизета. Саше? Што, како да правам? Како да се фатам за ова? А, страв ми е што те гледам, брат. Еј, толку брзо! Чекај, наочариве ќе ги оставам. Ајде, Иван. Брат, страв ми. Е? Вака? Добро, другата страна. Десната. Добро, ајде, може така. Се па... А! Ова беше страшно. Ами интересно, сакам пак. Што па, овие треба да трчам? Овие треба да трчам пак. Ај, колку сум тромав, човече. Колку сум тромав, човече. Ау, ја мислам дека на кампов ќе бидам дечкото што седи у соба, гледа серии. За да се бесиме? Што е ова? А, чекај, сакаш да кажеш дека ова се све комбинации? И као цела една трка е? Е, па ја победив. Аха, да. Еј, тоа треба да го правам. Треба да идам напред или назад? Абе, напред, напред, е, како него, како... Како да... Абе. Брат, ја не шо вртам, бе! Е, брат, и сега тука шо? Вака? Сега, да. Не може! Окей. Не. Не знам зашто, ама очекувам дека ќе биде полесно. А! Нема да спортувам никад. Гаси. Се откажа. Хардкор паркур! Ова не е паркур, луѓе. Не, не, не. Ова е најверојатно една од местата кај што јас нема да бидам. Ова не е за мене. Ќе тренирам до тогаш и после ќе им отидам на тие апашите, ќе ми ја скршам кичма. Ајде идеме на друго место. Немаме време, иначе ќе останевме повеќе да спортуваме. Нели? Обожаваме ние екстремни спортови. Ова за што е, за одбојка? Мислам дека јас највеќе би останал на бич волеј. Еднаш имам кажано, ќе повторам пак. Тие убави задници што ги спомнувам во песната, највеќе може да се најдат на бич волеј. Тука мене ќе ме најдете секој ден! Чао, Спорт центар. Не знам дали ќе се вратам кај тебе наскоро. Кај носите сега? Ајде, WC тур. Да видиме какви се вецињата, не за друго. Нема се снимам веќе, окей. Дај, тука е журката. Знаете дека тука се дешава журката? Тука се дешава журките. Ја тука ќе пеам. Ќе пеам. Сега ни кажа Саша, тука се ставале звучници и тука на Иван му даваат микрофон, за да каже Андре ваков, таков, mic drop и си иде. Зашо да кажеш? Молимо вас, не дирајте опрему, хулигани што ни заедни. Направиле нешто за да можат да разберат сите. Има и двојазичност, има и тука, грчки и српски. Ствари, ние тука ќе бидеме, не знам зашто идеме наопачки, прво им почнавме од внатре, па после идеме на кај надвор, ама тоа е затоа што сме тука ние жители. И сега искачаме, идеме у провод. Сите на плажа, сите во море. Андреј, оди си дома. Море! Амфитеатар. Дешаваат журки. Што ќе се дешавам ја, уствари? Чекај да си испитам терен, да не е фарбано сега тазе, пошто има поликолор. Нека се. Сам да идам на кров. Чекај, вака одозгоре сакам да покажам, пошто седам на ова, седам, не седам, стојам. Е, него Стев си најде фудбалче да си игра. Играј си ти фудбал, ние ќе идеме. Не тепај нас. Остај кај фудбалери, што остај тука ние. Кафица ќе си пиеме, ние женски муабети. Со што ја правиш косата? Ти кажам, јас навечер клавам вака пред спиење, па после морам да се намачкам тука со кремче за да изгледа сето тоа убаво. Не користам многу препарати за да не си го штетувам моето лице. Е, па добро, валјда некогаш после долго користење на кремчето конечно ќе почне да изгледа убаво. Тука, еве уште од сега да ви кажам, нема да ме видите никад, освен као публика што јаде сончоглед грицка и нечовечки фрла на земја и после ќе го казнат да си ги собира сите љушпи од сончогледот. Е, не, онаму има уште еден базен, ама уште не е полн затоа што луѓето сметаат дека ние не можеме да се бањаме овој период од годината. Зашо па не можеме да се бањаме, шо априле? Ќе ми бидат базените спремни за улето? Бидат спремни за месец дена. Е, па пак ќе доеме за месец дена. И какви биле собите? Оу. Абе, да ти е кеф да спиеш. Мене никој не ме слуша да. Абе, доста спиеш, бе, само трошиш време. Значи, сега се договоривме кој ќе спие горе. Горе. Јас спијам. Кај било битно. Ајде се мењаме, брат, на две вечери барем. Не ме интересира, брат, јас идам горе. Не може, брат. Вечер јас спијам горе. Утре ќе се договориме. Како е да седиш горе? Убаво е, многу. Ди, супер бе, све спремно, само нас не чека. И онаму Стеф ќе ти, што? Ја ја сакам оваа соба. Додуше, валјда сите соби се исти, ама емотивно се поврзав со собава сега, сакам тука да бидам. Дали си склон на кршење раце, или пак кршење нозе, или пак премногу јадеш и ти фркнал холестеролот? Ќе бидеш лечен тука. Значи, нема гајле, ќе убави доктори се овие, не се као нашите што врска нема. Кај ќе има тетки? Тука ќе не лече. Тетките со црвен крст. Значи, Иван, тебе да ти е кеф да се разболиш, бе. Тетке! На Иван не му е арно! Тука се скоцкани сите маси за пинг-понг, кога ќе се распределат ќе биде многу поубаво, пошто вака како иначе би играл од тука, рачунај треба до наму да добацам. Што сум ја? Има и зумба. Што е зумба? Не, озбилно, што е зумба? Да и ја нешто ново да научам. Доста ви објаснувам некои тука Штајнови теории што ја не ги разбирам. Тоа зумба беше нешто ча-ча-ча, вакво, денсање нешто. Е, добро де, па секој може тоа кај сака да го прави, што мора тука да доаѓа да игра зумба? А шо значи ова, пошто ја не разбирам, певко, рама? Аха. Селца, селца за. Добро, а што е, ова знам дека е Т втората. Атлорама, што е атлорама? Атлорама исто се, сите се секции, тоа певко, рама. А кај учеше грчки? На камп. Да, на камп. Ќе научите грчки. Учат и јазици тука. Така да можете тука, кој што гледате Бомба, пример тука научил грчки, англиски уште не знае, најверојатно оваа година ќе учи англиски Бомба. I speak English small. Small. I speak English small. Види или да не се види? Прашање е сега. YouTube or not YouTube? Криво ми е што ништо од ова уште не е наредено, као. Зашто не им најавите дека доаѓаме да ни наредат све? Е, уште базени. Има потреба тука од море. Ја обожавам мини голф и затоа уствари си купив GoPro. Каква поврзаност има тоа? Добро, сега ова не се уште направени. Имаш топче, имаш овакво. Како да не обожавам мини голф? Про! Го, го, про! Е, вакво има кула од која што не можеш да паднеш. Затоа што тогаш ќе има јажиња, сега не се пуштени, не. Не очекуваа гости во мој момент. Е, сакам горе да идам. Ма имам страв од височини, ама ќе соберам храброст за views. Колку можам? Можеш. Па, дур не паднеш, брат. Ова ко она, брат, Боби што идеше у пехчево. Е, не бе, стрелаштво, кој ме прашуваше, некој кандидат за кампов мене ме прашуваше, ама ја врска немам, пошто ја прв пат доаѓам. Ме прашуваше за стрелаштво. Е, на уметата, значи да не се жалите што кога ќе дојдете тука ќе немате кантер, ќе ти имате So my friend Кантер. wish that you could Must be free. Like a bird in the tree. Тоа е уметност, бе. Значи, онаму се редат као лименки, шишиња и се пука. Сакам да пукам, дај ми пиштол. А, ти, имам бомба. Не ми треба пиштол, имам бомба. Па не знам, тенис или серва. А иначе, на времето имав една комшика, не знам зошто, ама цело време сакаше голем тенис. Или ја не сум чул убаво. Тука, кога ќе бидеш гладен, ќе си дојдеш, си чучнеш каде што ќе има столче. Нема да стоиш сигурно. Еј, ќе имаш поглед кон будучност. Може тука да рипам у базен? Сакам да рипам у базенот тука. Какви лоши идеи знам да давам, човече. Па ти е редовен пат за накај плажа. Си идеш низ шумичка, уживаш у природа, собираат смола тука, мокрача. Да. Беше интересно, ај ми се по асфалт ќе идеме. Мавнете му сите на дронот. Многу јако кога по шумичка да си идеме на плажа. На плажа сме. Да, иначе идам по патики на плажа. Факти за Иван Ајнштајн. Е, па сега ова тука, само замисли го со чадори. Сега вака овој кадар ќе го гледате, пошто јас сум дебел и се срамам. Ќе размислам од друга страна и не мора да се бањам. Ја поише сакам да се сунчам. Сега кога бевме у Струмица, се исунчав. Вчера. Ова е вчера. Сум добро, не се приметува толку многу, ама да, се исунчав, толку ми треба. Ова ти е најхрабриот момак. Саша, go for it! Ја мислам не сум до толку храбар. Ова не е за мене. Ја ќе си чекам лето, батали. Па влеговме, брат. Само со нозе. Добре, де. Still counts. Ние се договоривме да влеземе. Ја, Андреј, ја и би. Oh my God, oh my God. Влагаме, сигурно? Ќе паднем. Ајде, влагајте! Да не ме кажам. 22 април, еј, да не се заборави. Ај на три, два, еден. Кој не влезе, лигуш. Три, два, еден. Не, многу е ладно, многу е ладно. Мај. Солун? Солун. Сериозно стигнавме до Солун? Да. Е, па у Солун сме, идеме да се нахраниме. Знаете више што ќе јадеме. Ај правиме митап у Солун. Најјако ќе ни биде. Си лобавиме. Yeah, гиро. Гиро, гиро. А, свинско, со свиња. Гирце, гирце. Каде му, каде му, каде му, каде му, каде му? Добро, да, да, да. Како да му остави? Едини проблем у гирото, никад едно не ти е доста. Ајде бе, не сме свињи. Ова е свиња. Ајде бе, види кој да. Си шетам, брат. Не се дели од лаптопот, значи го купи. Не може да го Брат, со остави. него спијам, ми е Никако страх. Го пуштам, само види. Еј, чекај. Слушаш? Од негде? Андрејко, справе с влогове. Андрејко, справе с влогове. Ајде ги избркаме сите овие, сакате? Види бе, абе шо е она кулана? Многу е добра. Стеф, ти си бил во Солун, знаеш кулана шо е? Кулава, брат? Кула, шо е кулава, брат? А, добра кула, брат. Стварно е кулава интересна. Конечно, сакам да ја пипнам кулата. Ај, не ја пипкам. А, кула. Сликај. Тама, така, ја пипкам, сигурно? Добро, да не ја пипкам. Фала. Мислев дека сообраќајот у Чаир е ужасен. И уште го мислам тоа. Стварно е ужасен. Толку сум изморен што немам сила ни да испеам. Сонценце над раме на наши. Сонценце. Не, не може, не може. Мислам дека периодов со работа со Коузон ќе го памтам као периодот кога сум се здебелил највише. Пошто никој не може да ме наједе и напие како овие луѓе. Само јадиш цело време. Не, не може више. Бој. Епа, другари, еве ме дома, as usual, се вративме од кампот, малце си попсавме со возња, пошто имаше многу, многу возња. Мило ми беше што бевме на кампот, што видовме отприлика, само не отприлика, видовме точно каде ќе бидеме сместени летово. Ви покажавме и на вас колку што можевме, сега ни кажа дека не е средено, пошто никој не му е гајле да биде средено кога таму нема никој, али у секој случај ќе биде средено на лето, ни покажа слики, други видеа, све како точно е направено, она, наместено, убаво, скоцкано. Има многу ствари на кампот што ви кажав ја кај ќе ме најдете на тие ствари, кај ќе бидам највеќе, кои ми се омилени. Веќе си имам омилени ствари. Нормално ќе оставам во description линкови за сите кои што сакаат да се пријават на кампот. Уште една работа, немојте да заборавите да си купите карти за ЈТМК The Show, за тие што планирате да доаѓате, затоа што не знам уште колку карти има останато, пошто се при крај, валјда. Мислам дека VIP влезници веќе нема, прилично сум сигурен, или остана уште една, нешто така. Така да за тие што сакате, не заборавајте да си набавите карти на време и ве чекаме таму на 12 мај, ве чекаме на камп, ве чекаме на гости, да ви свариме кафенце и најавете се како го пиете кафенцето, дали благо, горко, луто, солено, кисело или па не пиете кафе, пиете Несквик за да не ви пораснат опашки, уши и хемороиди. Ви благодарам, другари, што гледавте ова видео. Мене ми се сврте од вртење во круг. Ако ви се допадна, оставете лајк, сабскрајбнете ми се на каналот, дојдете на камп и дојдете на 12 мај на ЈТМК The Show. Мислам, не мора да доаѓате, јас ви кажувам ја кај ќе бидам, ако сакате да дојдете со мене, бујрум. Сега, ти си знаеш, голем си. Тоа е, другари, се гледаме забрзо, чао, чао.